Од 15 октомври или средината од овој месец ќе започне вакцинацијата против сезонскиот грип, информираат надлежните од Штипскиот центар за јавно здравје. Набавката за бројот на бесплатни вакцини ќе зависи од бројот на пријавени граѓани на вакцинација.мк. Бесплатните вакцини се дефинираат согласно интересот на граѓаните и така Министерството за здравство ги распределува согласно интересот по пунктови. Додека во однос на комерцијалните вакцини, количината ќе биде 100 вакцини. Која е цената? Цената ќе биде дополнително дефинирана, па ќе ги информираме граѓаните. За кого се наменети бесплатните вакцини? Овие вакцини се наменети за различни категории на население, и тоа за лица постари над 65 години, лица со хронични заболувања, бремени жени, деца од 6 месеци до 5 години и сите здравствени работници. За да нема непотребни турканици и нервози на пунктовите за вакцинирање, што ќе бидат лоцирани на приземјето од здравствениот дом и ќе работат секој работен ден од 8 до 14 часот, Георгиев со следниов апел до граѓаните. А граѓаните треба да бидат на пунктот во точно дефинираниот термин, во добиената СМС порака од самата апликација, за да се избегне долгото чекање и гужви пред самиот пункт. Лани, можноста за бесплатна вакцинација во Штип ја искористија над 2000 граѓани. Годинава, на ниво на држава, набавени се 80.000 дози.